Во врска со информациите за енормно загадување во општина Струмица со PM10 честички, сакаме да информираме јавноста дека општина Струмица по долг временски период ја следи и анализира состојбата со загаденоста на воздухот на територија на општина Струмица и превзема конкретни мерки. Конкретно, поради транспарентност и отчетност, а сѐ со цел заштита на животната средина, во соработка со Министерството за заштита на животна средина и просторно планирање на Македонија, инсталиравме мерна станица за мерење на загадувањето на воздухот. Мерната станица за загадување на воздухот во моментов е во пробна работа и затоа параметрите добиени со овој период треба да не се земаат во предвид. По завршувањето на сите активности, како што е баждирање и калибрирање на инструментите во самата мерна станица, ќе можеме со сигурност да ги следиме отчитувањата и да сме сигурни дека загадувањето на воздухот на територија на општина Струмица е на повисоко ниво од дозволеното. Од анализите кои ги правиме се покажува дека во најголем дел загадувањето на воздухот во зимскиот период произлегува од домаќинствата и одредени поголеми потрошувачи кои употребуваат несоодветни фосилни горива и верица, стар намештај, моторни масла, прехрамбено масло, пластика, гуми и други несоодветни горива за загревање на просторните капацитети. Со цел да го заштитиме здравјето на граѓаните и овозможиме чист амбиентален воздух, во периодот зад нас го започнавме проектот за гасифицирање на општина Струмица. Како, на пример, општина Струмица ги гасифицираше сите институции во надлежност на општината. Гасификацијата како мерка и на институциите на територија на општина Струмица и на домаќинствата и производствените капацитети е најдоброто решение за спроведување со загадувањето на воздухот. Покрај заложбата на општината, апелираме до граѓаните да внимаваат каков вид на фосилно гориво употребуваат. Возачите на сите моторни возила да го редуцираат своето движење во градот, посебно имајќи во предвид фактот дека во Струмица многу лесно и со пешачење се завршува најголем дел од основните потреби на граѓаните. Инспекциските служби во надлежност на општина Струмица засилено ќе го набљудуваат теренот и ќе вршат контроли, посебно во сите стопански субјекти, дали истите ги спроведуваат нормативите во нивното производство и загревање на просториите согласно употребните дозволи за заштита на животната средина. Сообраќајните и комуналните инспектори во соработка со СВР Струмица ќе ги отстрануваат оние моторни возила кои незаконски вршат загадување на воздухот како учесници на секојдневниот сообраќај. Истиот инспекциски надзор ќе биде континуирано спроведуван и над домаќинствата, а во врска каков вид на гориво користат. Свесни дека решението на овој проблем не се постигнува со краткорочни мерки за општината како што е Струмица, ќе ги зголемиме заложбите кон надлежните министерства, своите институции кои ги имаат на територијата на општина Струмица, веднаш да почнат со планирање на замена на фосилни горива со природен гас. Секако, општина Струмица ќе стои на располагање, како и досега, за било каков вид на помош за информации и техничка поддршка за побрзо и поефикасно гасифицирање. Општина Струмица ќе продолжи да ја следи состојбата, а по добивањето на релевантните податоци ќе ги предлага соодветните итни мерки.